Почитувани, оваа влада води конзистентни економски политики, преку преземање паметни чекори, со посебно внимание, секој потрошен ден на граѓаните да се трошат домачински. Тоа го потврдија и сите релевантни меѓународни финансиски институции, кои го потврдија нашиот кредитен рейтинг, а тоа резултираше со емитување на најефтината евроврзница досега. Само за подсетување и споредба. Во 2014 година ВМРО-ДПМН ја задолжи државата со евроврзница од 500 милиони евра, со каматна стапка од 3,9, за кои во овие 7 години од парите на граѓаните беа платени камати во вкупен износ од 139 милиони евра. Оваа последна евроврзница е со повеќе од половина пониска каматна стапка, или домачинското работење заштедува 82 милиони евра во камати, пари на граѓаните. Почитувани граѓани, овие 82 милиони евра, ваши пари, ќе беа доволно да се изградат уште 7 модерни училишта како новоизградените основно училиште Киро Григоров, каде нашите деца ќе можеа да се образуваат. И 42 градинки, како градинката Јаволче, што ја изградевме во Ресен, каде најмалите ќе имаа ран детски развој по европски стандарди. И 320 км канализација, и 160 км примарна водоводна мрежа низ државата. Или, почитувани сограѓани, тие се средства кои ги покриваат годишните трансфери за социјална помош за 45.000 домаќинства. Ова е разликата. Како умно и продуктивно се трошат и вложуваат парите на граѓаните. Остануваме посветени во креирањето на стабилна и одржлива домашна економија. Бројките не лажат. Грижата се покажува на дело.